točka. Brzo točka, brzo točka. Brzo točka. Пријатели мои драги, човекот во својот од низ животните сили и харибди среќава секакви луѓе. И јас исто така, како и многумина од вас. Кога првпат сум го сретал овој човек, навистина не помнам. Но заедно со него ми се чини трчаме еден маратон. Секој во своја патека, секој со своји определби, дисциплини, но единствена е целта да се стаса што подалеку на животната патека. Не дека ми е само пријател, пријател е на многумина други кои го познаваат исто како и јас, може би подобро од мене. Од кога јас го познавам? Петар Георгиевски, знаен како Перука ми каза, од кога ми познаваш ти мене? Па мислам дека од мојата 15-та година, од диско турист, веќе у 16-та година пишуваше за фол јазик кој настапи во тоа време во Белград и преку таа приказна со фол јазик почнав да доаѓам бесплатно во дискотеката Турист, да имам шанса да видам блиску тебе и у еден момент кога сакав да ја придам на една девојка која многу рано си одеше дома, да те замолам да пуштиш танго порано, пошто пушташе сентиши у 9:30, кој траја до 10, оно у 9:30 веќе требаше да биде дома. Така да, моје изненадување во еден четврток, пушти танго у 9:05, успеав да ја поканам и беше девојка долги години. Тоа раскажував и на концертот кој беше неодамна и ете така, од тука паметам натаму се другото историја. Бидејќи ја раскажува приказна и на концертот на Меморија, до мене стоева многу луѓе кои беа среќни од настанот исто како и јас, многу мина од ни препоздава, ајки ме толку години сум меѓу сите нив, ме прашува, лаже ли зборува вистина? Морав да кажам дека зборува вистина, бидејќи се сеќавам за приказна која си ја раскажал. Но во себе имаш многу други приказни. Човек си кој со своите патеки претрчал по многу дворови, но и по многу асфалтни патеки, низ многу големи, мали, може би непознати градови, но за тебе забележани на таа животна патека. Трчаш. Од кога? Зошто? Како? Вака, цел живот сум се бавал со спорт, значи, од многу млад, почувајќи од својата 6-та година како гимнастичар во тогашен Партизан 4. Па, цел период предходен се бавев со експлозивни спортови, тоа значи трчав 60, 100 метра, 200 метра, најдолга патека. И кога ќе кажа должина, во тоа време, во среда обично во работнички се трчаше должина, никогаш не одев на тренинг, секогаш бев болен. Како сака да си поигра дедо Боже со нас, во мојата 50-та година еден ден од Сабајле се разбудев и реков од денеска ќе трчам на долги патеки. Дома сладко си изнасмеа, викаат, абе ти, ајде, што теретана, што си почнал добра, ама дека ќе трчаш долги патеки, тешка работа. Истата година го истрчав Скопскиот полумаратон, а потоа тоа се наредија преку 70-тина. Што значи полумаратон? Полумаратон е дисциплина која е 21 км и 190 метра. Трчаш 42 км? Предов во класичните маратони, го истрчав Њујорк маратон, Рим маратон. И така ќе се редат сега тие поред. Имам еден утра, преку 60 км во Бугарија. Кажи ми, велиш Њујорк, постои некоја процедура за пополнување на неколку 2-3 големи града или маратони во кои што се одвиваат? Постојат 6 мајор маратони во оваа приказна. Мислам дека двајца се веќе пред крај да го исполнат, 5 Наумов Атанас и Арнаудов, двајца македонци наши. Мислам дека им фали уште Бостон. Тоа се професионални тркачи? Не, тоа се аматери. Ова е уствари хедонистичка приказна, мазохистичко хедонистичка приказна, во која плакаш да се умараш. Али се умараш физички и затоа духовно се прочистуваш. Добро, јас имам проблем и
на куси патеки не трчам, туку и додам, кои се водат по здравствени проблеми, кои не се решаваат, може би си психички, кога човек се плаши да го направи тоа, но кога одам и во еден момент кога нозете не сакаат веќе да те слушаат, и викаш, до онаа бандера морам да стасам, и одиш и на половина пат не можеш се откажуваш. Што правиш ти? Нема откажување. Како се храбриш, еве ја викам, еве јас сум некаков човек кој не се откажува лесно, но викам, не можам веќе. Ти што правиш? Во кратки црти, прво за Њујорк, ме праша како се стига до Њујорк. Њујорк маратон, преку милион луѓе учествуваат на лотарија. Плакаш $11 и учествуваш на лотарија, за да можеш да учествуваш во лотаријата ако те изберат во 70.000 луѓе што ќе трчат на Њујорк маратон. Што значи дека се пријавуваат колку? Милион. Добро. Над милион. $11 тоа е огромна сума, не? Не, чекај, не сме завршиле. Да, во старт. Кога ќе те изберат, плакаш $395, одма од кредитната картичка која си ја пратил како потврда, ти се скинува за да учествуваш на Њујорк маратон. Тоа е мајор маратонот во целата работа. И Рим е одличен, сигурно и Чикаго, сигурно и Бостон, но тоа е нешто што треба да се раскажува. Јас по сите медицински белешки, баш точно ова ти што го говориш, требаше воопшто да не помислам да одам на Њујорк маратон. Но каков ме создал дедо Боже, решив да одам без разлика на се. Некаде околу 26 километар, мислам дека никаква поголема болка во живот не осетив. И скрос ми се згрчи телото, точно тоа ти што го говориш. И реков, сега со брза помош, кој ќе ме враќа до цел? Резили живи, носам дрес Македонија. Што ќе се случува со мене? А тоа беше некаде на Бруклин и викаат Македонија, гол Македонија. Од овие што се тамно путиве, кои уствари свиреа рап у некоја близина. И пеа. Значи имаше бендови по цел Њујорк маратон. Ти си викаш ме зафркава, ти ме храбрат. Не ме зафркава, ти си, јас бев у таква болка, у таков шок, да допираат до мене и нивната енергија од сите оние што трчаа. Направија после, што ја знам, 500 метра, 600 метра, да ми се отпушти полека ногата и се врати во трката. И можам да ви кажам дека, еве јас, како метафора, дека сум се осеќал како император во сите овие градови. Прага, Њујорк, Рим, како освојувач, затоа што сите улици во тој момент се затворени за тебе. За тебе и тие 20, 30, 50, 70 000 луѓе што трчат. Цел Њујорк, никогаш јас не би го видел од таква гледна точка, почувајќи од Верезано Бридж преку сите мостови на Њујорк и да стигнеш на крајот на Менхетан. Никогаш Њујорк и во ни една друга пригода... И да ти аплодираат Њујорчаните. Ама сите, милиони луѓе по пато да ти викаат гол Македонија, да ти го спомнуваат 100 пати името на твојата држава. Бишо Перо ми каза, па ги чудеше, Перо, викаат луѓе на стотици. Добро, викава и пред известно време на повратничкиот концерт на Меморија. Како се чувствуваше од сцена, кога знаеш дека лично тебе ти се упатени повиците, дека не се тоа повици на надпреварувач, туку на човек кој сиот живот го минал во оваа средина и оставил нешто за да во еден миг народ ми кажа, браво, одлично се го направило. Богато, Драган. Богато се чувствував. И мислам дека такво... Мене солзи ми оде, а не знам тебе. Ја гледајќи го се до тоа, емотивно такво, ме сотре. Такво богатство не може никој да купи. Како Стив Џобс, што не можеше да најде замена за него, некој да лежи болеста до крај и си почине и си замена, така ова јас што го видов со моите очи, лјадниците запалени телефони, мобилни, гласовите кои пеа со нас целите 3 сата, дури и јас кој бев најголем оптимист за целиот концерт на крај... Сватив дека ние сме биле на вистина некаква историја сите овие години, дека сме оставиле голем белег. Зошто Боже си го заборавил ова мало парче небо што те чествува и слави? Не казнуваш ли Боже што отправите? Лесно се збогуваме. Ако те има и ме слушаш, воскресни ги душите на оние што изгореа за ова сега и твоја чест. И те молам, прости,
mi togaš Bože, bo tebe, bo tebe ke veruva. Jedna zimska večer, ne pomnam koja godina, ti i neko kumina tvoji соборци од групата и уште неколку мина веројатно пријатели, дојдоа се многу раздрагани, пресречни, враќајки се од снимање на една песна. Бев скептик кога таа песна тргна воопшто да живее, но на концертот на Меморија го сменив наполно мислењето, бидејќи беше веројатно една од најнародните песни македонски, без дори што не стануваше збор за исклучително македонска тема, а која народот ја прифати изворено. Јас ќе ти покажам една касета која подоцна е малку модификувана кога сум залепил нешто. Ова е таа касета која ми ја донесовте пред не знам колку години. Okay. Подоцна и направивме некаква ваква обвивка. Ова е таа касета која остана кај мене и која ја слушавме десетина пати. Ова е песната Дир Лада. Okay. Ти се охрабрувал да правиш некои работи кои други не ги правеле. Например, јас сеќавам, еве го, ова е еден од албумите. Ова е направен Made in Macedonia. И овде пишува, овде стои дека од Меморија за Драган, но на ова е прва македонски, комплетен македонски албум. 001. Да. И на него стои од Драган да не е последна, како аманет. Јас се надевам дека ова и она што деше после тоа како компилација не е последното. Јас би сакал да се надевам, ќе видиме сега. Значи, навистина, сега ќе мореме на известен начин и финансиски да го подкрепиме проектот што треба да следи. Ќе направиме се да продолжиме понатаму. Ова будење, пролетно будење, со тоа што Меморијаите се појави и направи својот камбек да биде навистина величенствен. Се надевам дека и она што ќе го подготвиме во наредниот период ќе изискува сеен винил, ако направиме цел албум, и дека ќе покажеме, како што покажавме дека се уште оние композиции, песни што сме ги правиле на времето вреда, дека и ова што сега уште го размислуваме, дека се уште има вредност. На какви перфекционисти сте, ме фаќа страв дека ќе треба многу долго да чекаме. Па, Бога ми да. Најголемиот проблем во Меморија е демократијата. Без разлика што јас изгледам некаков стожер на целата приказна. Значи, диктаторски се кажеш? Па, стожер е. Стожер е. Не знам што мислиш, али прашам. Значи, со многу консултации и со многу напор се доаѓа до крајниот резултат кој го гледате сами. Не барајте вино. Да се вратат на југ. Кој го, например, кој би требало да одбереш некоја песна од оние, кои биле во опусот на минатото пред Меморија, ти би кажал, е, ова сакаме да ја видиме. Па јас ке видам безобразен, тоа е Шпица. Ти ке се изненадиш сега, ке се шокираш. Ајде да чујам. Тоа е песната Град од серијата Бумбари, каде што... Ти пееш. Јас пеам. Добро, ќе дојдем и до тоа. Добро. Тоа е единствено место каде што сум јас... Дали постои видеоспот на таа истата? Има Шпица и оди како видеоспот, значи, генерално, ама е многу чудно што таа песна ја свириме ја, Цале и Мичо. Значи, едната половина од Меморија, и тоа ја свириме од прва во Македонска радиотелевизија со Брацо. 11 песни на серијата Бумбари, која јас ги направив, ги одсвиривме за 4 сати вкупно со миксање и со пеење. На исти луге, на исти места, се вртат во круг.
го видовме тоа што си го направил пред многу години. Град. Да, е ставена некаде на меморија албумите? Не. Не. Мина известно време, тоа известно време може да биде растиглив поим во македонската радиотелевизија на различни функции, во еден миг беше директор на продукција или уредник на главни одговорен уредник на продукција. Во време на твоето уредникување издадени се повеќе, сметам, крусијални за македонската дискографска историја албуми. Мене ми се интересни албумите на Архангел. Тоа е вториот албум на Архангел, издаден во издание на македонска радиотелевизија и снимен во македонска радиотелевизија. И она што сметам дека ти како уредник си го направил, што може би е позначено од многу други нешта кои си ги направил, но ги рангираш повисоко, може би, ете, не сакаш да се женираш премногу, да кажеш, еве, јас сум го направил ова. Тоа е една колекција која зборува за Македонија, бидејќи универзален јазик, без оглед на јазикот кој е пеен, музиката е универзален јазик и секаде во светот, секој кој добро знае музика и познава, воздивнува од начинот на интерпретација на овие големи македонски пејачки великани. Александар Сариевски, Никола Бадев, Васка Илиева, Анка Гиева, Јонче Христовски, Кирил Манчевски. Идејата беше што? Да остане или да се покаже во светот како пееле нашите македонски фолклорни бардови и она што денеска сме, гледајќи го се тоа. Да, да се навратам само предходно, Архангел, значи Ареја, Санаториум, Јаков Дренковски и многу други, Легенда од Тетово, остваре извореден придонес во тоа време, кога јас бев уредник на заводната редакција, ги отворивме ширум вратите на тогашното студио на македонската радиотелевизија. Телевизијата исто ги пратеше во секој чекор бендовите кои излегува, значи од вруките материјали, после правеше видео емисии, постоја видеометроном, постоеше еден куп други емисии која следеа оваа музика. А ова што го покажа, има, сега ме подсети на една сета, за да не остане заборавено, има приказ на ова целото. Еден од пејачите народни, не сакам да го именувам кој е, дојде со Апостолки во една бела мајца и немаше пари за автобус. Дојде да си го земе хонорарот од 700 денари и ме стегна нешто во грлото и сватив дека треба да направам нешто што ќе остане за историјата и во нашата македонска традиционална музика. Малкумина знаат, како ти, дека јас сум еден од иницијаторите за оставање на овој белек од изданија, заедно со Јане Коджобашија, во тоа време како директор на продукцијата. Ова и... не е допечатувано? Не, не, тоа се поѓа до примерока и тоа беше во суштина нешто со кое директорите се фалеа и им поклонуваа на разноразни странци кои доаѓаа кај нас како национална вредност. И ден денеска би можеле наши луѓе кои ја водат земјата или се на политички да функции, се гордеат со да се гордеат и да се фалаат со ова, бидејќи ова нема, има почеток, но нема крај. Но да се подсетам уште нешто. Знаеш што е ова? Еве, например, дали знаеш, ова е Евровизија 63-та, ова се видео материјали оригинали. 65-та, ова е 68-ма, ова е 57-ма, ова е Кан, исто така е 62-ра, и ова е Евровизија 2000-та. Ова е видео, ова е оригиналното видео, целата таа серија, и постоеше контроверза која никогаш ми се чини никој не ја раскажал со куси зборови. Контроверзата околу XXL. Остави тоа што ти си ги трчал, си ги терал да трчаат на водно заради кондициони подготовки и затоа што треба пеат и тешко ти идите на патот до евровизиското настапување. Кажи ми, контроверзата, зошто така звуча XXL? Години по тоа, тоа е 18 години од тогаш. Ти ја знаеш. Можеш да ја кажеш, не можеш и ден денеска да ја кажеш. Едноставно, има вистини неколку? Сите, не, има една вистина, не постојат. Не, не, има неколку луѓе кои се кажуваат собствената вистина. За која е вистината? Или за жал, јас сум вклучен во тој процес од почеток до крај.
сосема случајно имам приватна компанија која се бави со звучување и светло и видео и ги знам сите можни работи кои можат да ја нанесат штета во одреден момент на одреден бенд. Сосема случајно и од нигде никаде XXL беа третирани као Битлси во Шведска. Буквално као Битлси. Не може да излезат од лифт девојчињата. Од како стаса там? Од како стасавме там. Значи, интервјуа на стотици. Требаше да се внимава на се. Има еден исто... Кажи ми, што било причината за три млади девојчиња? Четири млади девојчиња, еден куп. Такви примери имало и предходно. Што е иницијалното да почнат да ги третираат така? Германската телевизија, ZDF, направи цело интервју со нив. Значи беа поканети да бидат гости исто на ZDF. Шведска телевизија беа главни и најголеми симпатизери на XXL. Едноставно ние на кладилницата стигнавме до многу високото место, второ. И можеше да се случи забуна во математиките кои ги имаа направено веќе некои невробици. И што се случи потоа? Едноставно ги исклучија мониторите на девојките што пееа. Нарочно ли случајно? 100%. Те љубам, беше песната, ова беше 100% технички така. Зошто? Ние ги преземавме сите мерки, знаејќи дека тие се малку послаби во доменот на вокалната изведба. Затоа со нив беа вклучени две професорки од музичката академија, која почнуваа песната 100% те љубам, за да може девојчињата после тоа да влезат. Одлично. Што се случи? Професорките, бидејќи не добија интонација, ја промаши интонацијата, на која после се надоврзаа девојчињата. И нормално, после тоа си го зема данокот, самата песна во течението. Затоа што кога во мониторите нема да ја слушнете интонацијата, акордот и тачниот клик како треба да трне песната, вие тргате кому иде, што би рекле браќата. Откаде мислиш дека треба? Не, откаде мислиш дека треба, не можеш да погодиш, не постои. Сета беше фрлена врз девојчињата. Тоа беше затоа што некои други го организираа тоа, пошто сака со пари додат на Евровизија. Јас не давам пари, значи мене пари не ме интересирале никогаш. Кога е во прашање националниот интерес, тоа сум го мислел како мал, сум го мислел кога сум порастел и сега кога сум созреал. Ги протежираш професионално. И нема да го сменам тоа мислење. Извини, драган, ше една работа. И тогаш, 2000 година, кога немаа дадено некакво друго име, јас имам беч кој ти го донесам да го ставиш во твојата емисија, пишува Македонија. И се дигна голема аларма тогаш во Шведска. Сега ќе ти кажам само уште еден трик, еве еден раритет што не знаеш. Во Пејџин холовите пративме дека ни е вратено уставното име Република Македонија и дека сите ќе треба да не ослабуваат со Македонија. Но дека е разликата во време со Обединети нации, 6 сати нема стигнато до сите депеши посебно, до сите држави посебно наредба да ни се врати уставното име. Почнува врските да се проверуваат и Франција вика Macedoan, 12 point. Сите на свој јазик ги кажуваат ваквото и грчката екипа почнува да реагира. Кристин Маршал во тоа време беше главна на шеф на сите нас шефови на делегации и во 8 саат се свика големиот сабор, јас го крстив тогаш, кој ме викна да ме пегла зошто е тоа направено. Ме викна да ме судат. Со други зборови, јас ми даваат писмо едно, картија, обична лист, откуцана, на која го пишува ова што ви го раскажав. Ја му викам браво на тој што му текнуло, му викам, зошто мене ме викате? Па вика, ти си шеф на делегација. Па јас ли, како шеф на делегација, можам да контролирам 100 пејџин холови? Кај што се става пошта? Ја само на неколку им кажав. Не им кажат на никого. Не логично звучи мене да ме викаш за памфлет. Дали јас сум го организирал тоа или не, тоа е сосема друга приказна. Него нема доказ никаков. Не стои мој подпис како шеф на делегација. Не стои ништо, не го пишува. Ти си извиниен на крај заради обвинувањето? Не, она остана збунета целата. Вика, ама ова е, вика, срамота што го правите. Мојкам да ви прашам уште еднаш. Ве молам да не ме деражирате пред почетокот на настапот на Евровизија. Ние имаме намера да победиме. И ве молам, немој му викам да правите, му викам да се осеќам помалку важен од другите. Ако изгубиме, вие сте виновни. Вие сте виновни.
И почнаа да се смеат малце, почнаа малце да се смеат, почнаа малце да се преврти целата приказна. И после тоа го вратија она старото наше смешно име Fire Македонија, ама трикот успеа. Лармата се дигна. Бсо точка. Верувале или не? New Christy Minstrels, американска повеќечена фолк група во средина на 60-тите, го имаше хитот Green Green. Групата имала неколку членови кои подоцна ќе се здобијат со светска слава, како Kenny Rogers, кој по одењето од нив ќе ја создаде групата New Editions, за да уште подоцна самостојно стане голема кантри звезда. Потоа Barry Maguire, кој ќе го има самостојно светскиот хит Eve of Destruction, трето пласиран во Британија и на првото место на Billboard овиот Hot 100. И Джин Кларк, подоцна во групата Birds и уште подоцна и Flying Burrito Brothers. Инаку, Birds беа познати како едни од пионерите на така наречениот кантри рок. И конечно, актерката и пеачката Ким Кернс, која ќе стане позната по хитот Bet Davis Eyes. Cautious, and she knows just what it takes to make a pro blush. She got Greta Garbo, stand up size. She's got Betty Davis eyes. Бсо точка. Верувале или не? Ти пред малку отпеа една песна град. Пееш? Има луѓе кои велат дека Перо не знае да пее. Па не знам да пеам. Јас да знаев да пеам и ке пеев. Па добро, не знам никогаш да пеам како Поце, како што пее Ристо Самарджиев. Да, не знам како Поце да пее, сигурно дека... Како било кој... Но знам да им кажам како да пеат. Тоа што сум го напишал, знам да им го пренесам како да го отпеат. Не, затоа што, например, пееш ли по дома? Пеам у када. Кога се бањам. Така се настанат и скоро сите песни на меморија. Твоите бегаат од дома кога пееш ти или? Па не, жена ми пее одлично и обично ќе ме подржи таму кај што ќе пофалширам. Ама не, али... тоа значи го не знае, она е актерка, она по вокација мора да осети да знае дека нешто добро и лошо, значи она знае она се ти чуди, пееш, она се чуди секогаш како со толку малку гласовни можности можам толку чуда да правам. Добро, сега имам за тебе едно мало изненадување, режија може, нели? Имаме врска. Здраво, Драган. Поздрав до емисијата. Значи... На прашањето дали Перо пее, нормално дека пее. Еве, сега ќе ви кажам една случка. Пред многу години Перо се тушира и туку слушам нешто под певнување, пее од копатило, увикам Перо пее. И туку едно време викам, Данче, Дана, слушај, дојди да слушаш, имам нова песна. Увикам, чекај, Перо, горете. И стуширај се, среди се, викам, ке излезеш, после ке ми ја кажеш. Ама дојди, не, окей, вика. И туку Перо се стокми, излегува од купатило и ми вика, слушај, еј, имам супер песна. И почнува да пее, го слушам јас, Перо да ти кажа, викам, све викам личи, ама на песна не личи. Ама не, слушај, сега ќе видиш, знаеш каква песна имам, супер. И ја зема гитарата и сега почнува да свири и почнува да свири со уста, пошто не може да ми... да ми отпее тоа што го мисли, почна да свири со уста и со гитара и ја го слушам, и викам, ова е интересно. И така да излезе од таа песна што тој ми ја отпеа, излезе прекрасна песна, песната Шушки, која што беше доста актуелна пред многу години и што и сега е актуелна. Така да мислам дека нема проблем со пењето, а инаку Перо е одличен менаджер, така да мислам дека нема потреба ни да се мачи да пее си когаш одбира одличен пејач. Толку од мене. Поздрав, опа. Поздрав до сите вас. Данче, ти благодарам многу. Ете, Перо видиш, се слуша нешто вие од твоите близки. Ете, видиш како ништо, кога не лажеш, не лажеш. Видиш, каде ги правиш песните у купатило. Ете ти што кажа супругата. Ниту знаев дека ќе биде, значи баш од прилика, убаво ја отсрта целата работа. Она се чудела на пример кога ќе ги покажам текстовите што ќе ги напишам. Она читаше на пример нашите слики текстот.
Вика, пирата си го украла от некъде. Значи, защо? Па, човече, ова е боли от сите писатели, що съм прочитал, аз съм прочитал един куп поезия. Значи, си ги е твой текст. Да. Текстовите са 90% на мемория, аз ги напишувам. Боган по звездите, защо, Боже... Инспирации да тука, тамо, секундеви или... Нашите слики е последниот текст, кој аз го напишав во тоа. Сега имам нови два за ова новото, mm-hmm, што го правиме. Не го составував. Значи, како поводи песни... атмосферата? Таа песна има бекграунд, има посебна приказна? Тоа беше готова песна направена која немаше текст. И тоа беше последната песна која немаше текст и требаше се сними кај Тошеко Симонов во студио, каде што веќе девете песни беа завршени. Те притиска време кога треба да направиш текст? Не, за ова немав ни концепт. И тоа излезе... Знаеш како кога... Како кога цртач ќе сака да нацрта нешто што... Мислата е води раката. Раката е води. Оган по звездите е така направен. Не е така направен. Значи, кога сака дедо Божи да ти даде... А тебе изгледа да ти дал. Да ти даде, ти седнуваш пред хартијата и раката пишува. Скоро сам емоцијата те поведува. Слушай, една од таквите песни, и јас сум виновник за една од тие песни, сега не е битно која, но морам да те подсетам дека беше, веројатно по егејска линија си бил во Соединените Американски држави, остана тамо, се врати и ми донесе на подарок неколку синглови кои беа актуелни тамо, и јас, не знаејќи го, ниту намерата, ниту приказата, колку тие синглови си е емитува во емисиите на радио, во која се јави во живо нешто растреперен, растревожен, не ја пуште повеќе, реков, зашто? А јас ја ја напишал. Аби како перо овде пишува овој американски автори, како ти си ја напишал песна, ова се врти во Америка, додуша, во некои долни регистри беше песната, вели, дама за Македонија, јас ја напишал. Значи, умеш да најдеш што, вели, Данче, менаджираш кој не иде некаде, или да најдеш од две, да направиш четири. Е, ова е, ова е приказа за која увек се спориме со Драган. Значи, како и се што сум бил инстинктивно мудар во тоа време, песната е од Как Рабин и се вика When Your Heart Is Weak. На англиски, а нашата верзија Одам за секогаш, mm-hmm, бидејќи тога што отидов за Америка, mm-hmm, и го напишав тој текст, mm-hmm, само немаше музика направен. Mm-hmm. И кога ќе се враќав назад од Америка, имав намера да правам музика на таа. На таа песна, кога ја чув When Your Heart Is Weak, исто како еднаш ми ја пишел таа песна. Многу чудно, текстот го залепи воште во Њујорк. Добро, не си го испочел човекот завтра, не могуче овој да размишлел како ја. И сега, бидејќи не бев сигурен после Нена дека можеш воопшто да направиш песна која ќе биде таков хит, викам, чекај, се вратам назад и ќе те злоупотребам. Како те злоупотребив, еве сега ќе ти кажам. Јас песната ја направив, ја снимив во Македонска радиотелевизија со Коле Пацер, Господа го прости, како продуцент и со делот од Меморија, јавлано таа и оригиналната верзија има, ја пее. И викам, сега ќе му ја давам на Драган оригиналот, а после тоа ќе му го давам и ова што ние го имаме снимано, ама после 3 недели. Как Рабин почна се качува вртоглаво на топ листите. Неочекувано. Значи, Как Рабин дојде на трето место на топ листите, викам, сега е момент да му ја давам на Драган песнава во македонска верзија. И да му кажем, јас сум автор. Оно тоа ќе направи драма и песната сигурно, ако не е толку добра, со неговиот напад во наводници, ќе направи да биде мега хит. И што се случи? Ти викаш, слушајте сега, ја пушташ Одам за секогаш, пушташ Как Рабин. Пушташ ова, пушташ Как Рабин. Секоја емисија диско селектор, 10 недели за ред, таа стигна на топ листа, Одам за секогаш, македонската верзија. Как Рабин не успеа во Македонија да задржи толку внимание. И јас изненаден после тоа во Охрид ја свиревме, пошто имавме свирка во градиште, во Охрид. Свиревме повеќе песни и доаѓа Одам за секогаш, паѓаат у несвест луѓето. Викам, Драган, викам, топ. Браво. Како наседнал. Тоа име, ајде од овој Вранец, ајде. Special Selection на здравје. Тиквеш, живели. Да сте живи и здрави. Македонија ти нуди љубов и се. Таму кај што вечно сонце сјае, таму е Македонија.
ja što ga sakam ja. Патувале, беше ти на Евровизија годината кога беше? 2 години, 3 бев на Евровизија. Си патувале некој из Европа, како турист или како... Сега бев у Норвешка со мотори. А току тоа сега те прашам, значи тоа не е веќе туризам, тоа е на некој начин професионална определба да шпартам наместо со патеки, да шпартам со гумите на моторите. Тоа е... Возиш мотор многу одамна. Пероха ми каза, да. Оваа година, ланската година... Секој сакаш да биеш камиказа или тоа беше само на почеток од професорот што нарекол камиказа? Не, тоа професор, тоа е тренерот по гимнастика, да, Јови Јованов, така да тоа е... И тренерот е на некој начин професор? Па тој ми е кум на Димакот. А, ти си е поврзал некако кратно. Не, кум ми е на Димакот и остана за век векова и не го носам гордо, нели? Извини, еден човек за време на концертот на Sting седеше под мене, под мене на едно садиште, испадна дека тој твој близок пријател и доктор кој ти кажал, он ја камиказа, и јако му реков дека не сме да трча повеќе, и го прегледав и ми реков тоа е камиказа и ќе трча. Па тоа беше, тоа беше приказа за Нью Йорк. Ето, гледаш. И сега со моторов. Направивме оваа ланската година со нашиот мотоклуб Букефо. Една убава сторија за 12 дена, извозевме 12.000 километри, значи до најсеверната точка во Европа, тоа е Нордкап. Колко е далеко? Да 6.000 километра во еден правец и 6.000 километра во друг правец. Вклучивме и дел на застанување на Фимрелито во Шведска, во Сунсвот. И викаме се, ќе станеме 2 дена, па после тоа ќе одиме во Берлин да го видиме, па Прага, и му се јавува на докторот кој патува со нас, Ален Јовчевски, сопругата, која требаше се породи на 14 август. Ален, јас сум во болница и по се излеа, ќе се порода. Они вика, ели, немој се, ама срамота, јас да сум тука, а ти да... И во тој момент, значи, само што стигнати после такви патешествија, комарци, јадење, се што ни се случуваше по пат, требаше останеме 2 дена да трнеме. Ние го преправивме планот. Другиот ден останавме на парада на нации во Шведска, во Сунсвал. И за неполни 3 дена, 2,5 дена, стигнавме во Македонија. Значи, извозевме... На време? Извозевме некаде околу 3800 километра за неполни 3 дена, за 2,5 дена. Значи, го рипнавме Берлин, ја рипнавме Прага. Бебето не се породи тогаш кога требаше, него се породи тачно на 14. Ама узбуната стана. Добре. И станавме абсолютни рекордери за време кој успеал да извози 12.000 километра. И на сите кои ги раскажуваме дека сме биле на Нордкап за 12 дена назад напред, вие стварно не сте токму. Е, кажи ми само уште нешто, накој со... Спомна пред маку комарци на Северен пол. Видиш, тоа е најголемото чудо. Такви мутанти, ја мислам дека не постојат никаде. Тоа е комарци кои ке те касне... Осеќаш на висене дека те касне? Не, тоа е страшна работа. Значи, имаме снимки, видео направени со тоа. Тоа е Каутекино, се вика местото, последно каде што има населени луѓе и после тоа влегувате во тундра, возите со... километри, а на го девојката ја прашуваме додиме доле, вика, нема што да видите, вика, дека стигне доле ќе видат комарци, вика. Седи си во хотелот, вика, ручите си утре савани, спрскате се со тие спривовите, вика, и бегате што побудат. А студено е, сега нели? Студено, како и се што ме пратило во животот, позитивно, ние 12 дена имавме сонце, само 5 минути дошт. Тоа е, не се, тоа се случува, например, во Нордкап, еднаш во годината се гледа другиот дел, значи така речи Русија. Еднаш во годината. Или, а 5 пати во годината е толку чисто,
небо и нема ветер, да е тоа чудо. Ние го погодивме тој ден. Луѓето што доаѓа после нас од Македонија, сите беа под дожд, по ветришта. Јарома како комарци на толку чист ден. Не, цело време има комарци. Имате избор, еве, стигате на Нордкап. Имате два избора. Да го отворите прозорот. Повторувам, тоа е најсеверната точка на Европа и последната точка од Европа. Не постои дали. Тој понор доле, 150 метра и море. И комарците тука. Комарци колку сакаш. Сите имате два избора. Кога ќе стигнете на таа точка доле во бараки кои коштаат 80 евра, а вака имате од ноќе што не се бањат и тие што возеле со години. Значи што стигаат таму, пошто само се оди пешки, таму има и триатлони, диатлони, свашта. Значи во собичето во кое спиете смрди на немиени ноѓе, страшна работа. Имате два избора. Да останете и да го мирисате смрадот на ноѓете од тие пред вас, или да отворите прозор да визат комарци. Ја го избрав ова првото. Добро, јас имам еден добар избор за тебе. Ова е така наречена кешбек World кешбек картичка на Lioness, кои имаат 750 свои коминтенти низ Македонија, каде што може човек да пазари кајнив, а инаку 47 земји го користат и употребуваат тоа кешбек World картичка. Како подарок од емисијата, една ваква картичка. Lioness се иначе мои клиенти со години и со нив имам соработка во последните 5 години, изворедна соработка, и тоа се едни од моите најлојални клиенти. Иначе имам кешбек картичка, ние користиме, ја користиме истата и се надевам дека сега ова само ќе ја дуплираме. И сега перо еден подарок, прекрасно вино, брендирано, специјален примерок со твојот лик од нашите пријатели винаријата Тиквеш, Вранец, Special Selection. Изворедно добро ќе ти дојде во време на овие великденски празници. Ти благодарам за твоето учество, ти благодарам за времето одвоено со нас. Верувам дека оние кои не гледаат и минало и поврху од што нам и низ интересни истории од твоето секојдневие, вчерашно, денешно и веројатно утрешно, им бил и нив денот, односто вечерта побола. Ти благодарам и тебе исто така. Секој ти добро. Бесо точка.